продължуваме Vlogmas. Моментално е 7:45. Това дена сме мъртви болни, ама днеска съм по-окей. Марте! Спиеш? Кома? Идеме за солон денес. Сега ще ти купам нещо. Шо? Кажи Гирам здраво. попим. Кажи здраво. Здраво. Ти успявам в дълма се вдава завършам. Не можам више. Можеш. Не забравяйте дека треба да ставите subscribe кај мен и кај Балкан Бенд. Наградната игра се уште трае. Најлайкуваниот коментар ќе добие 500 евра. Ајде, поддржете ме. Имаме уште пола од Vlogmasов. Некако веќе стварно се сеќам изморен, меѓутоа мора да се тера до крај. Добро утро. Добро утро. Много е добро, денеска кидеме со Комаровци. Сък, кидеме ли тък? Кај сте, момци, добро ли? Зъкс. Здраво, брат. Живо. Добър ли си? Най-добър. Ти си най-вече легенда, да знаеш. Значи, денес ќе се запознаете со брат Тива. Ти, брат, кога си кажа, тебе не се знае. Емил, брат. Поштовање, Емил. И ти си од Сим, брат. Поштовање, брат. Си сме от Комана, шо, брат? Си сме от Комана, да, по, Мирбенгес. Значи, мерди, да. Много лош влог, т.е. много луд влог. Ке си идем у Солун да зашеткаме, да си го притиснеме коренцата. Ке ми купиш ли корен со нещо? Да. А? Да. Што, брат? Мастик. Филтера. Нема мастик. Добро? Со много мафијашка кола идеме, со сегам како мафијаш и бос. Ама не си. Не си бос. Добро, даре, ти си бос. Супер време на отшекува. Брату, кој дувал за Волку Дима чат? Дедо Боже. А, горниот дувал! Дедо Борко! Не се гледа прст пред око, драги гледачи. Даре, како би ја раскажал ти маглата? Како магла пак ме покрива. Шо не беше улета овака, бе? Нема жив човек, бе. Жив човек нема награди за... Брату, дознал дека ти идеш? Ти идеш и си сплаши одма, жи ми сестра. Ја мислам до тебе дека е работата. Ти шо мислиш? Мислиш до мене? Да, брат. Добро мислиш, брат. Сък. Сък, како не сък. Сък, бък. Сък, помина смо границу. Не сме још пред ја. Не сме још? Не. А, ако не види дека снимаме. Помина смо ли сък? Ао, како не сък. Ајде, грекос, негрос. Брату, кажи на кумановска поговорка. Или вие... Па кој... ти ме врати утесно, брат. Не спрема. Окей, дечки, хе ќе чуем после. Фала. Шо е во сфери? Не знам. Та му биеш не. Еј, и сега? Пет коинс. Не разбирам. Шо треба направо? Че би? Ке даја нешто? Ништо. Се еш едно. Ама шо, па пет коинс пише? Шо си играва, бе? Е, три коинс. И сега? Ма вика три коинс и не ми дава. Како ми не ми дава? Ова е фейк. Мистери. Не можам да сладам шо треба да се деси. Не, треба у средина да падне. Не, джек, джекпот. Хај да падне у средина. Е, не вин. Ајде. Шо да е? Ти дай пари. Две. Множи ги, множи ги. Коцкар да ти ебам. Е, ропак. Како бе? Лошо го стави. Чекај, полек. Не бе, вако педерски работи ми правиш. Абе, цел живот ќе губам пари вака. Джекпот. Еве го, ајде. Сега вин да даде джекпот. Не ти прави се. Еј, ај како куткарите се. Не ми збори, брат, не ми збори. Еј, ај ќе се враќам у Скопје, брат, терете. Ши ми све да дадам. Не бе, не, не ќе. Вау, Мери Крисмас! Даре, добро бе, брат, дали може да цркнеш? Иван, брат, шо му е, бе, озбил? Болен е, брат. Нели нема мозок у главата? Болен у мозок, брат. Абе, ова за влогмас дека, па Мери Крисмас. Мери Чонгар. Брат, да ти нормален си, овие двајца, ама не се, тоа фикс. Ајде, идам на брза да си идам. Мери Чонгарка. Не е добар влога! Ку причу знае ще го види, брат. А? Лоджиска прича, брат. Не. Куманова, брат. Хайде. Бия, брате,
Едам да појде брат во лов, ловчиска прича брат, с другара му објаснуваме го прича брат. И вика, појде ја во лов, дидо да лово брат, па пушку на рама брат, стављање и денја брат, почне да лови, зајче искочило брат, джрангран, за ноге на рама брат. Тера, лисица брате, иде лисица, шпрау-прау, пап, за ноге на рама брат. Вози, објаснуваме на другара му цело време. Више снемуе меци брат, најдуе мечка од тамо брат. И овој снемуе таму да стави меци брат, нема брат, овој скундак ударање, жбрау брат, бутање мечку, водење нож, гран, колјања брат. За ноге на рамо брат и мечко брат. Да, и овој другар му вика, да бежи ми курви кати, што е овој, за ноге на рамо све у теба. Добро вика, не ти кажу ја вика више, не ти кажу ја вика, дај. Налјути са брат. Добро вика, ајде кажи ми, докажи се као. Ovo se dokazuje, brad. Dobro mi vika, pa ja zabrijem dugo gdje zastavna, vika. Za noge na ramo. Pa da bi vika, za noge na ramo je banje, a? A što asocira ova fata? Se vrti me kruk 40 minuta okolo solo. Po haos grad za parking ne postoji. Da. Bara na parking. Brad, jedan sat, brad. Abe, znaš kada? Aj, čevam kaj ga trgneme sa. Дорбе кој ти имаја бисквот, бе? Не е там. Леле, луѓа, најдавме паркинг после еден саат. Дали конечно ќе може да се дружиме во Солун, нашиот главен град на Македонија, вечна да е? Брату, бе! Брату! What is your Audi? Nice! What is your GT? А јакните, бе? Земи јакни, брат. Ти неки набираат колата. Oh my god! Put your handbrake on. Да, бе, јас ја поседен. Седна бе, чоци, значи, кој ќе дојде некој од Македонија, ако не седне со поглед на море, не е како да дошло од Македонија. Тоест, кој дојде од Македонија? Ние сме во Македонија, така? Така е, брате, овеш. Вечна да е единствена. Значи, ајде на здравје, вон си живели. Ајде на здравје. Македонија е наше. Јас земав грчко пиво, фикс, некој вика дека е најбоље. Ајде да нека се разбира од пиво. Бебе не се разбира, не шала на страна партали. Лала, а лала. Дај ме видишка брат. Како брато? Мета? Зергут. Види. Ајде, ајде даре, ајде. Добро е? Карца брат, не. Ајде да видиме што вика. Ау, ау, ау. Ко Макдоналдс е, а еле партали, чичовци. И пивце, е па заслужи душава малца со опушти пичка мо матерна. Значи, како пунење на батерии правиме денеска за да се стигне в Ломасов до крај. А леле, мет. Колко е мангупски бродов, брат. Леле, брат. Види ги. Свиња ќе се направ. Еа ви влогмас на китано е, хе хе хе. По на китано од кај нас брат, така? Реално. Дај, не. О! Джепан! Може да јадам? Може, помнен, да здраве. Леле брат, колко е добро! Оценка? Жими господ, брат, 20 од 10. Okay. Ало да име на Грција, браво. Малакас. Се запукав, се преадов, се мртнав. Видеш ова елка? Елка! Вау! Сега правим муавет. Не ми е јасно како може само во Македонија, која сме, е депресија, во било кој друг град да отидеме во блискиве држави што се до нас, со секе енергија, со секе позитива, луѓе, шета, појма неам жими све. Даре, ти позитивен дечко ли си? Да, јас сум позитивен на корона. Греко сум Малакас. Одиме сега да купиме нешто, драги гледачи, малца се подчастиме, цуц, муц. Кјути, тука нема енергетска криза. Па накити ли нешто? Добри сме ние, може да учиме само. Покажи улица. Еа улицата. Кој ќе погоди? Која е улица? И на што мене ме подсеќа оваа улица, нека ми пиши, ќе му дам 50 евра. Од спотот на Стефан Пари, дај 50 евра. Дај 50 евра. Лапај! Лапај! Сфора не му ги вракам. Не, доста ти се. Жал ми е. Се гледаме у Скопје, така? Окей. Окей.
Autostop. Vo život jubox. Imam jednu želju da je volim. Posle? Da je volim. Imam. Čekaj, aj neko, aj Đurđev danje. Svima osim meni. Hi. Hello, guys. Very nice beer. Hello, guys. It's me, Lazarov. We are coming and from today... Macedonia and we'd like to say to you that you need to put us subscribe. Da ti go put nam vlasom. Gom. Aj pak. Aj sek tek bik. Ne, ajde, ajde. Bolest! Zarka pupka! Бел гулап, бел гулап, дојди гулап. Ретардирале, не му замерувај. Ово е гугут. Абе, сега му тоноа, браќе. Тоноа. Тоноа, бело бе? Сега што е по-чесно? Дај им нешто, бе. А купи ми балон. Не може. Чејте што е убаво. Има пара. Come on, my friend. Tell me one thing. Yeah. Macedonia добро, онучи. Macedonia има пара. Ми имаме пари ние. Не, има пара. We have money. Yeah. That's not true. You are a nice guy. Tell me what is better. What is better? For this. Let me. What is better, Greece or Macedonia? For me, I prefer here. That is why. Macedonia. Macedonia is the best. Macedonia is the best. How much is this? Just what you have. Anything you have. Koliko mi daš? Koliko ti davam? Macedonia is better than Greece. Yes. Kako na matata? Kako na matata? Zamisli ti da zamisli. Zamisli. Dajte sitno nešto imate. Zamisli ti da zamisli. Zamisli ti da zamisli. Što zamisli? For good luck. For good luck. For good fiki fiki. Yeah, for good fiki. For what? For good fiki fiki. Fiki fiki. I have wife. Yeah, for good one. For moi. It's a nice one. Have a good day. Ти зема парите, пичу. Фики фики. Се продаје. Гледате како се кажа. Македонија е единствена. Доста ме парите ти ги зема. 3, 2. Брат, ја снимам. Десет минути не можеме реклама да снимем. Дури, ајде, дешава на страна. Ајде, бидете осми ни малко, ајде, шо е ово? Готово, готово. Ајде, имаме ранати борци. 5, 4, 3, 1. Добар си! Ти добар чепи се! Ајде, ајде, ајде. Што сега ше скупиш? За камерата ти кажам. Па ја прицири да дојме на земја. Ајде, ти кажам. Аплицири да земја. Гледайте сега, ќе ни дое колата. Иначе 20 степени е немогуче ово соло. Ооо, ево ни е колата. Гледаш, зашо? Јас се разочарам. Зашто? Мислам дека од доле горе ќе ни ја кренат. Шпила, ијак. Ја сива дрпија. Боја ми. Братче, браник немаш. Лайк, шер, сабскрајб. Дојдовме да си купиме нешто, да си го разубавиме декембрискиот пост. Да прекине декембрискиот пост. За сите трошам пари, само за себе не трошам. Така даре? Страмо. А заслужувам и јас да си купам една нешто. Така е. Ај, ама ако не дам нешто ефтино, скапо, немам пари. 4 мужи не пратија да правиме шопинг, бе. Со дечко ти идеш шо? Со дечко ми на шопинг сме. Хе-хе. Офигенца. Офшо не мрси да влагаме продавници, не ни знам дали има нешто интересно. Ке си дојам со мојата Мартишич. И тогаш верувам дека ќе направиме добар шопинг. Али, една работа мора да се направи пред да си одиме. Буљаш! Ало! Така, мраз. Ало! Шо ја лажеш децата? Не и да ја лажеме, нана. Кажи, комши, како ја фукаш ота.
Шо, брат? Лапилено! Малце, брат, музиката, се избедирав. Сакам да рам от Макдоналдс, а сакав да го видите следно. Али гледайте пред нас, шо се дешава, брат. Шо е лаве, брат? Абе. Ами да свъртиш лево е факта, брат. Ла, не трябваше да влезем у сол. Како кажеш, шефе? Бе, врати си, Иван! Иван! Врати се! Ей! Абе, той не, господине, да ви отворам, господине. Повеляте, господине. Ай си изнервирай. Иван, беги ударо, я. Иван! Деби. Си изнервирай, бе, брат. Добре, не се нервирай друг път. Ей, не го нервирай, ти може да си отиде пешки. 7 сати излагаме от Солун. 5 сати, сега така, да уживай. Уживай, бе, другарче, от себе, не се кири да мая майката, бе. Не се кири, бе, да мая. Ой, не струмички фара. Не се кири, бе. Ице! Как гледаш се кири, бе, будало е, да. Не се кири, бе. Цепни от рънковци, знаеш? Мале. Одека? Еми не го знам. Еми от дека е. От Ренковци. От Ренковци. А ти от дека си. Е, е бам, майка да е бам. Какво го почнем, ги би да влогов, брат. Трябваше да се строиме за Солун. Фактички овде. Ама Стефан успява да заспие 5 минути и идиотиве не им текна да ме праша. И няма сега от Макдоналдс, а сакав да изненадам и Марта. Държи га свърста куре, ей. Така ли ги учиш младите, бе? Така ли ги учиш младите, дечко? Не ти е срам, кажи го. Срамота, бе. Срамота и греота, бе. И он дава пример за млади. Вака ли ги учиш, бе? Ями! Е, колошари едни, аз съм бил. Види го, Даре, види го. Види го и овек у Мановецов. Ти шо се смееш? Ти имаш голем кур, брат, падав ти фармерка. Чао, брат, чао, брат, чао, брат. Чао, чао, брат ми. Мило ми беше, мило ми беше. Како вигата на Куманоси, чао? Брат ми. Чуз бис морген. Чуз бис морген. Чао, бре. Чао, чао. Дякно, брат, че? Брат, че, видимо се. Хвала шо не дружевте, брат, Улс. Хвала и на вас. Усол. Може да се да се намякната, брат? Айде пробвам, брат. Айде, полъка само. Чуз, како беше? Чуз бис морген. Чуз бис морген. Бис морген. Чуз бис морген. Вау. О, помина цел ден, уште едно дружење, ја мислам, нека направивме оган. Уште една монтажа за Дарко за вашиот влог, мас. Сега ќе почнеш да монтираш. Не заборавайте да ставите лайк и сабскрајб, по ова што го правиме стварно е многу напорно, но одиме до крај. До 31-ви секој ден видеа, поддржате не со сабскрајб и лайк. Поддржате ме за поголема плата. Ке земеш сега го шо. Чао. Јас сум бист, кога и да паднам, јас се враќам као бист.